живеете го животот, а дали е можно да се воспостави визија и начин на размислување за граѓаните во 2020 година? Шеста година поред Сдруженијето на графички дизајнери на Македонија организира меѓународен конкурс за студентски постер Citizen 2020. Тоа е темата на разговорот, а гостинот е Лазе Трипков. Добро утро, Лазе. Кажа во најавата, шеста година поред се случува меѓународен конкурс, рокот за пријавување до 30 јуни. Е сега што е со до сега пријавените, дали бројката на пријавени ги оправда вашите очекувања? Во однос на минатогодишниот конкурс за плакат кој што или истото го разговаравме кај вас во студиото на тема Money for Free, после сите оние по конкурсни изложби и изложбите на Роченко кои што следат низ Македонија, се решивме оваа година дека треба на меѓународната сцена да презентираме на малку поразличен концепт во однос на пристапот на работа и вклучувањето повеќе на мултисекторската комуникација помеѓу социјалната сфера, помеѓу граѓанското општество и слично, така да оваа година ќе исклучиме со малку поразличен концепт. Бројката од 1811 плакати кои што се пристигнати до сега, верувам дека до крајот има уште неколку дена студентите ќе го искористат тоа разумно, покажува дека можеби не сме одбрале погрешен концепт, односно промена на концептот на пристапот на конкурсот за плакат, што е и за начинот на кој што планираме да го развиваме нашиот концепт. Понатака, имаме тема која што мислам дека е доста провокативна од аспектот на улогата на граѓанинот во неговата визија за креирање на иднината и дефинирање на неговите потреби и очекувањата кои што би му се остварили или на кои што би можел да влие он на некој начин со одредено подобрување. Визијата за 2020 година е нешто што ќе се случи многу наскоро, но и тоа сите не очекуваме дека многу работи ќе се подобрат, ние може би се надеваме дека ќе влеземе во Европска Унија, дали е тоа исправниот пат, регионот, Балканот, знаеме низ какви премрежја поминува изминатиот период, нема да навлегувам многу во однос на тие политички дебати, или во она све што се случуваше периодов, меѓутоа сакавме да поставиме едно глобално прашање, дали вие очекувате дека нешто до 2020 година може да го промените. Токму студентите да бидат тие кои што ќе понудат начин или ќе понудат едно одредено гледиште, дали во однос на медицината, дали во однос на нивните базични потреби поврзани со местото за живеење, недостатокот на вода, недостатокот на дом и слично, би требало да биде одличен на овој свет во 2020 година. Морам да прашам во однос на оние новини од оваа година кои што ги има во меѓународен конкурс за студенти, во жрито ќе има и студенти. Да. Оваа година одлучивме да направиме нешто малку поразлично. Најде тоа на многу големо восхитување од страна на професионалното жири. Мислам дека сме први што практички почнуваме да доделуваме таква подкатегорија награда од студент за студент. Така да покрај професионалното жири, кои што се познати графички дизајнери, повторно ние се трудиме професионалците на некој начин кои што работат на светот и кои што се директно вклучени во креирање на тој визуелен свет на комуникација, да ги донесеме во Македонија, да одржат предавање, дел од жирито, односно дел од нивната работа да биде и жирирањето и одбирање на најдобрите награди. Па би сакал тука на кратко само да ги спомнам и Мирослав Илич, Мирко Илич, кој што е еден феноменален графички дизајнер, кој што има потекло од Југославија, меѓутоа за време на војната он емигрира во Америка и таму работи со работа со најголемите графички дизајнери, иначе е автор на сите оние плакати за кино представи, театарски представи, албуми кои што излегува во 80-тите години во Југославија. Можам да кажам слободно дека е идол на многу нови генерации на дизајнери кои што доаѓаат и следат подоцна. Бојан Хаджи Халилович од Босна, кој што е иначе собственик на маркетинг агенција и професор на факултетот за убави уметности во Сараево, Исидро Ферер, исто така член на жирито, Бане од Кома од Македонија,
Лехмајевски и подготвуваме едно изненадување, нема да кажам кое е тоа, неко остане тајна до почетокот на изложбата. Посите овие имиња, само можам заклучам дека треба да се биде многу креативен во секој случај, кога сме веќе кај креативността од оно што до сега е пристигнато, креативни се студенти. Па, не ми дозволува многу искрено обврската која што имам дадено да коментирам во однос на тоа, меѓутоа мене ми е многу драго дека повторно ќе кажам и тоа го потенцирав и минатиот пат кога бев гости, но ми е драго дека младите во Македонија го гледат тоа како можност. Само сакам да додадам уште нешто во однос на студентското жири. Студентите кои што оваа година практички го формираа тоа жири, тоа се победниците од минатата година, на кои што ние се одлучивме дека ќе ги поместиме малце границите во однос на тоа, на видот на наградата кои што ја добиваат, бидејќи мислиме дека од аспект на финанси многу студенти можат да исполнат одредени потреби, меѓутоа од аспект на промоција и потреба за некој да ги види и да ги чуе, дека ова би бил вистинскиот начин да се направи тоа. Така да победниците од минатата година, оние четворица финалисти, ги очекуваме во октомври во Македонија, ќе пристигне, значи имаме од Белорусија, имаме од Франција, од Иран имаме студенти, имаме од Полска. Така да на сите ќе биде покриени трошоците, тука ќе се чувствуваат комотно, ќе може да се вклучат во сите воркшопи и работилници и нормално да пробаат да донесат одлуки, да се стават во позиција на професионалец, нешто што сигурно многу ќе им помогне во однос на донесување на многу позрели одлуки за нивната работа понатаму. Трипко Фајрбетон врата малку наназад, кога пред толку години почнавте на почетокот кога го организиравте првиот меѓународен конкурс, го очекувавте ова сега што се случува? Па, премногу е еуфорично, све се случува некако брзо, меѓутоа идејата беше уште на почетокот кога седнавме, кога договаравме што ќе правиме, бешевме дека главниот акцент ќе го ставиме на студентите. Дека немаат тој концепт да одстапиме воопшто и дека мора да понудиме нешто што ќе биде многу поразлично. Има многу конкурси низ светот. Меѓутоа, она што нас не разликува од останатите, може би што не прави многу поактуелни, и секогаш се темите, кои што се од глобален карактер, кои што се од проблеми, кои што се врзани со младата популација, со младите луѓе кои што практички се иднината на својата земја, на општеството каде што живеат и творат. Втората работа се по конкурсните изложби. Значи, ние решивме дека ќе формираме извозен план. Така го крстивме едноставно. Дека не е доволно само да ги донесеме студентите тука, него преку промоцијата што ќе ја направиме надвор, многу повеќе ќе направиме и за нашите студенти, а воедно и за нашата манифестација. Така да по тој повод одлучивме да направиме еден мини јубилеј, бидејќи минатата година ние славевме 5 години, па све ни беше во знакот на петката. Оваа година се решивме дека 50 финалисти од изминатите 5 години, односно 10 финалисти од секоја година, ќе ги пуштиме на една мини светска турнеја, ако може да се каже така. Така да веќе имавме изложба во Истанбул, во Париз, во Цирих, во Белград, во Загреб, во Софија, сега следува Дубај, и тоа е многу интересен податок, заради тоа што првпат на некој начин се отвара можност за таков вид на презентација и на изложба таму, и завршуваме со Нью Йорк декември 2013 година. Многу добро. Случај Трипков, шеста година поред, ајде уште се навратиме на овогодишниот конкурс. Пријавувањата се до 30 јуни, но некој сака да се пријават, очигледно дека треба брзо да реагираат, а изложени ќе бидат по сериите од 1 до 6 октомври, ако не се лажам, на Скопје дизајн. Да, оваа година покрај, како што напоменав и на почетокот, таа мултисекторска соработка сакаме да ја зајакнеме од аспект на улогата на граѓанинот и правото да одлучува. Така да, од 1 до 6 октомври, бидејќи сум дел од организацијата на Скопје Дизайн Вик, заедно со уште 3 асоциации, го поставивме Министерството за задоволство платформата, со која што функционираме и работиме, така да ќе биде
изложбата сконцентрирана во тој период, за да може студентите во однос на дополнителните предавања работилници кои што ние ги планираме, а во исто време и своите изложби, да посетуваат и дополнителни други активности, да може нормално размената на искуства и идеи да функционира на едно место, на една почва од која што се надам ке се родат многу зрели со работа. За крај, што очекуваме ние посетителите од сите? Ето, да уживате, да ни кажете ако некаде грешиме или ако имате некаква сугестија која што мислите дека подобро ќе го исполни сето она што ние очекуваме и се трудиме да го направиме, и се надевам дека ќе дојдете да не посетите од 1 до 6 октомври, ви вашите гледачи, и ќе можеме да уживаме заедно и во работилниците, и во предавањата, и во забавите кои што подесна следа. Абсолютно, Трипко, ви благодарам за одвоеното време и за разговорот, ќе се видиме повторно, ќе разговараме, имаме многу теми за разговор, ви посакам убав ден и убав викенд. Ви благодарам на вас и исто, и морам да признам дека многу уживав тука после музичката сцена. На колегата? Да. Благодарам уште еднаш. Многу некои работи остануваат позади камера. Во секој случај, ајде да видиме дали Наташа ние денеска ќе уживаме во времето. Дијана.